Автопатот во изград Бакичев Охрид црна точка за сите учесници во сообраќајот. Од стартот на градежните активности до денеска случани се десетици сообраќени незгоди, повредени и загинати лица. Од полицијата велат патниот правец е доста фреквентен, а како најчеста причина за несреките во билтените се наведува непочитувањето на сообраќајната сигнализација, особено ноќе. Патниот потек Охрид-Кичево, делницата која што е во изградба, представува не само црна точка на во делот на магистралниот пат кон Кичево, туку представува и ситуација во која што полициските службеници не само превентивно, туку и репресивно делуваат во изминатиот период. Најчестите причини за случени сообраќајни незгоди се непочитување на сообраќајните правила и прописи пред се на дозволената брзина на движење, тоа го констатирале полициските службеници во контролите кои што се спроведуваат и на овој патен потек, но секако една од основните причини е и управување на моторно возило, а при тоа користење на мобилен телефон. Димовски додава дека во континуитет со државните и општинските предпријатија се преземаат безбедносни мерки, но се апелира и од граѓаните на особена внимателност при користењето на овој патен правец. Савар Охрид одржа превентивни состаноци со сите надлежни служби и оттука апелирам до сите учесници во сообраќајот да се придржуваат до сообраќајните правила и прописи, да ја почитуваат поставената хоризонтална и вертикална сигнализација и секако тука напоменувам дека ноќната сигнализација е исклучително важна бидејќи отежнато е управувањето на моторни возила во ноќни услови. Автопатот се гради веќе 8 години, од 2014 година, и чини скоро 600 милиони евра. Крајниот рок за финиширање на делницата долга 57 километри беше 2021 година, но истиот сега е продолжен до 2023 година.